Драги мои, на наше огромно задоволство во студиото на Импродукција го имаме Павле Кајмаковски. Добре дојде во нашето студио и како се чувствуваш? Добре ве најдов, многу се чувствувам пријатно, посебно меѓу вас кога сум тука, меѓу македонците. И воопшто во Македонија кога сум, секогаш се чувствувам прекрасно. Така, јавноста веќе знае дека вие живеете во Виена, но се уште си ја негувате македонската песна, се разбира од вашата родна Македонија. Периодов сте на краток престој во Македонија и веќе снимивте и нов материјал. Две песни промовиравте во нашето студио, за кои песни станува збор? Тие се, едната е печалбарска песна, втората е патриотска песна за Александар Македонски, пишувана е многу поодамна. 5-6 години ја имам напишано и музиката е составена за тој текст. Ама сега испадна да ја снимам, дали со ситуацијата налагаше така или едноставно специјално дојдов за да ги снимам тие две песни и да видам како ќе се прифати од публиката. Така, со оглед на тоа што двете се патриотски, јас сум сигурна дека ќе бидат добро прифатени, доста прифатени од нашите македонци широм светот, не само во Македонија. Кои се насловите на овие песни? Александар Цар Македонски е првата песна, а втората е Покрај тебе да остариме. Така, убави наслови. Кој се погрежи за текст, музика, аранжман за овие песни? На Александар Цар Македонски, текстовите се на двете песни мои. Текстови, музиката на Александар е Николче Стојанчевски и малку јас учествувам, ама сепак му го предавам тоа комплетно на Николче Стојанчевски. А на втората песна, Покрај тебе да остариме, музиката е на Оливер Глигоров од Скопје. Тоа е музичар, продуцент и така. Така. Со оглед на тоа што имаме убави македонски песни, кои се вашите очекувања? Па, не очекувам да станам преку ноќ звезда, ама сепак очекувам да бидат слушани од народот, ете, бидејќи и не само, како што реков, ситуацијата налага. Добри се македонските песни и било која македонска песна да ја слушаме е убава, посебно за нас што живееме во странство, во туѓина. Така, како што кажав, живеете во Виена, колку таму се негува македонската песна, ти ја негуваш, дали има и други македонски музичари кои што, со кои што можеш, например, да одржиш некој настап таму, да ја промовираш македонската песна кај сите кои живеат во Виена? Во Виена се негува доста македонската музика, имаме и фолклор, имаме и црковна општина, имаме и културни друштва други, така да имаме еве и навивачка секција Македонска фаланга и користам прилика да ги поздравам посебно Македонската фаланга. Така ги поздравиме тука од студиото на Импродукција. Значи, како што кажам, Македонска фаланга е задолжена за навивање во ближните држави, како што се Чешка, Словачка, Мађарска, Словенија, Германија, Италија. Ние секогаш сме присутни, македонската фаланга е секогаш присутна и навива за нашите. Така, ги бодрите нашите македонци, нашите македонски спортисти. Кога се враќате во Виена и дали таму имате останати ангажмани? Во сабота морам да се вратам, во сабота, бидејќи во недела сум, имам приватна забава, морам да сум на вечерта таму. Така, значи веќе есенскиот период почнува да се исполнува со ангажмани? Есенскиот период секогаш имаме доста работа. И зимскиот, заклучно со зимскиот, а летно време доаѓаме тука, бидејќи тука се повеќе се случува како за одморите, така и свадбите, крштевки и други работи. Дали веќе имате некој закажан настап, може би надвор од Виена, надвор од Македонија во останатите европски земји или може би во подалечните? Во преговори сум за Германија. Сега не знам точно кога ќе биде тоа, ама во Германија сум преговарам да бидам дали за нова година ќе биде или после за Божик. Не сум сигурен, ама едно од тие две ќе биде. Така, значи ќе има патување надвор и од Виена. Вие сте долги години на македонската естрада и често настапувате на нашите фестивали. Дали може би престои фестивалски настап? Бев веќе две години одсутен од фестивалите, две или три, точно не можам да се сетам, ама овој пат планирам да настапам на Гоце Фест повторно оваа година. Се разбира ако дозволат да земам учество со задоволство. Секако дека ќе дозволат, бидејќи секогаш има шумови македонски песни, а и фестивалот сигурно ќе дозволат, да. Се надевам дека ќе биде успешно.
Така, и јас се надевам дека ќе те погледнеме повторно на некој од нашите фестивали. И јавноста сигурно знае дека вие сте татко и на нашиот Даниел Кајмаковски, кој што има навистина голема слава не само во Македонија и надвор од неа, и ние сите навистина многу го сакаме. Но во изминатите денови имаше навистина големи критики поради некој потек што не е добро сватен од публиката. Кои се вашите коментари околу тоа? Како да кажам, мене, еве ќе ви кажам искрено, тој Даниел лично потекнува од едно големо патриотско семејство, значи од прадедо тоа семејство било патриотски настроено, не само сега јас или некој татко ми или тој Даниел. Значи, да повторам, од прадедо сме биле патриоти и верувам дека ова е една голема игра, новинарска игра, да биде достоинството на Даниел бубнато или, како да кажам, репутацијата на Даниел да биде намалена, баш на твое лице звучи познато. Така, за да може би некој медиум и да си ја крена нивната слава. Јас би искористил прилика да ги замолам таквите медиуми. Има многу начини да се заработат пари и да бидат читани нивните медиуми, дали вестници или телевизии, да бидат гледани. Нека најдат друг начин, а не да го омаловажуваат некого кого баш напротив и не е таков воопшто. Така, некој што со сигурност ја сака својата земја Македонија и не би сакал да омаловажи никоја националност. Не, сигурно. За Даниел гарантирам, јас дека не е таков. Така. И тоа не е намерно, сигурно. Ви имате уште еден син, помладиот син, исто така, уште двајца, така, но едниот покажува афинитети кон музиката и деновиве на социјалните мрежи можевме да го погледнеме како убаво пее, мислам дека песна на Петар Граша, така, ако те питају, дали може би и тој сака да стане како неговиот брат и како неговиот татко? Секој би сакал, ако не како неговиот татко или како неговиот брат, може би малце и повеќе. Секој сака да биде барем, еве, децата да кажам, јас сум сакал да бидам како мојот татко, така и тие сигурно сака да бидат како мене. Ама јас би сакал да бидат многу повеќе него што сум јас и му посакувам таква среќа на секого. Еве, ќе ви кажам 2-3 збора за Филип, тоа е најмалиот син. Моментално студира музика и дипломира висока градба, што не беше задоволен од самото школо. Значи ја заврши, дипломира, сепак не сакаше, не го влечеше тоа едноставно да го работи и сега се фокусира на музиката. Свири многу инструменти, пее и студира моментално музика. И се надевам дека ќе биде барем до Даниел, ако не повеќе. Така, значи сите ваши синови го имаат наследено вашиот талент и се музикални и ете и ние му посакуваме да може да достигне вашата слава, па можеби и уште повеќе од вашата. Јас ви благодарам што одвоивте време да ни гостувате во Импродукција по подолго време, не ни бевте дојдени оддамна. Ви посакувам овие две песни да бидат прифатени од јавноста и ве очекуваме повторно. Благодарам.